Добре дојдовте во нов подкаст на Республика. Помина уште една неработна недела. Како се спроведува законот на терен за кој има различни ставови? Донесен е преку социјален диалог, но социјалниот диалог поаѓа од различни интереси на синдикати, на работодавачи и на владата. Колку се подготвени учесниците да направат компромис за клучни прашања во интерес на државата и на другата страна? Во овој подкаст на Республика гостин е Дарко Димовски, председател на Сојуз на синдикати на Македонија, Весна Томовска, веде директор на Државен инспекторат за труд, и Владанка Трајковска, председателка на Организација на работодавачи на Македонија. Како Сојузот ја оценува досегашната пракса на мерката недела неработен ден? Недела неработен ден за нас како работници е на голема придобивка, во која 92% од работниците не работат во денот недела и си го посветуваат на своите семејства и фамилии, додека останатите 8% добиваат зголемена дневница за минимум 50%, додека во моловите за 100% согласно законот за трговија. Ова законско решение за нас како работници е прифатливо и баш ми е драго што се почитува е више трета недела од страна на нашите социјални партнери, работодавачите и владата. Но ние како Сојуз на синдикати на Македонија, преку работничките патроли што ги имаме во сите градови, утврдивме некои неправилности и се обративме согласно законот за работодавци до Државниот трудов инспекторат. Се работи за оние дејности каде што не се приготвува и послужува храна, тоа се наричаме кафичите, се работи за игрите на среќа, коцкарниците и обложувалниците, каде што ние не ги гледаме во ставот 3 од тоа законско решение кои дејности смеат да работат во денот недела, и затоа се обративме до Државниот трудов инспекторат да постапи по тие неправилности што ние сме ги утврдиле. Се обративме, како што кажав, очекуваме одговор, законот го доредуваме по основ на тие прашања, бидејќи имаме различни мислења. Во моментов нас не буни мислењето од Министерството за финансии, кое вели дека тие дејности што ги набројав смеа да работа согласно некој закон или лех специјалис, а знаеме дека законот за работи односи е есенцијален закон или лех генералист и не може лех специјалис законот да го дерогира главниот закон или законот лех генералист во случајот законот за работни односи. И затоа сметаме дека овие дејности не треба да работат, бидејќи ги нема, пак ја кажам, во ставот 3 од законот за работни односи, каде што вели тие дејности во тој ден смеат да работат, а работниците што ќе работат да земат зголемена дневница минимум за 50%. Како организацијата на работодавачи гледа на спроведувањето на законот досега? Законот за работни односи е одличен закон и ние имаме во државата закони кои навистина се за респект, меѓутоа мора да напоменеме дека доколку сите овие закони не се почитуваат, тогаш немаме никаков напредок, нити ние, нити владата, нити синдикатот како наши партнери. Веќе речиси еден месец е нели на сила измената на овој закон и сметаме дека треба, како што рече и председателот на синдикатот, да претрпи овој закон или измената на овој закон и правилниците некакви измени во делот на работењето и во делот на оние дејности кои ќе бидат опфатени со овој закон. Меѓутоа, мора да напоменам дека итекако постои недоумица и кај работодавачите, но и кај работниците кои дејности треба да работат, кои работници треба да бидат во недела на работа. И како што велиме постојано дека не треба да бидат ускратени човековите права, правата на работа и правата на размислување на работниците, тогаш сметаме дека секој еден треба, доколку смета дека треба во недела да работи, доколку таа дејност не дозволува прекин на работниот процес, тогаш и работникот треба да биде присутен на работа, меѓутоа соодветно да биде платен согласно законските одредби. Ништо повеќе, ништо помалку од она што е дефинирано во законот. Како законот се спроведува на терен од страна на инспекторатот? Што воочивте до сега? Државниот инспекторат за труд, веднаш постапувањето во сила на овие законски измени, во законот за работни односи, законот за трговија,
заради подобра и поефикасна имплементација на одредбите од законот и заради нивна примена од страна на работодавачите, веднаш воведе дежурства за работа во недела, со тоа што инспекторите секоја недела се на терен. Од она што како извештај го добиваме од страна на инспекторите од нивната теренска работа, можеме да кажеме дека досега генерално од страна на работодавачите законот се почитува. Со исклучоци зашто Државниот инспекторат за труд веднаш доколку утврди одредена неправилност, постапува и носи решение со кое што ќе може работодавачите да ја отстранат утврдената неправилност. Така да во текот на овај во встапувањето во сила на законот извршени се 163 контроли, при што се утврдени неправилности кај 34 работодавачи. Од тие неправилности 29 се однесуваат на изречени инспекцијски мерки, решение опомена, кои што се за полесни прекршоци, односно се однесуваат повеќе за неизвестување од страна на работодавачите за работа во недела, кои што се должни согласно закон да го известат Државниот инспекторат за труд, а тоа не го сториле. Меѓутоа имаме и 5 потешки прекршоци за непочитување на одредбите од законот на трговија, каде што се изречени инспекцијски мерки, решение забрана за вршење на дејност заради тоа што се затекнати на работа работници на ден недела спротивно на одредбите од законот за трговија. Она што ме интересира, бидејќи е болката на инспекторите, имате ли доволно луѓе, бидејќи рековте дека веднаш поставивте дежурства, имате ли доволно инспектори за секаде да може да се следи состојбата? Како што знаете, како и предходните давани интервјуа што ги дававме од страна на Државниот инспекторат за труд, капацитетите на Државниот инспекторат за труд не се доволни за да може да се покрие територијата на цела Република Северна Македонија. Меѓутоа, и со овие капацитети со кои што располагаме, ние се трудиме да можеме во секое подрачно одделение, а имаме 30 подрачни одделенија, со размена на колегите од едно подрачје во друго, да изградиме систем во кој што ќе можеме да контролираме цела територија. И досега можам да кажам дека тоа и покрај малиот број на капацитет со инспектори со кои што располагаме, тоа успешно се спроведува. За да се има економски напредок, потребна е целина во комуникацијата и донесувањето на одлуките. Функционира ли кругот работници, работодавачи, држава? Така. Се слушате ли, комуницирате ли, си помагате ли? Најчесто прекршувањата се случуваат од страна на некои несовестни работодавачи онамо каде што, еве, во конкретниот случај, не членуваат во организацијата на работодавачи на Македонија или во некоја од стопанските комори и прават нешто што за нешто што немаат познавање и сметаат дека можат да го изиграат законот и најчесто се случуваат по таа основа тие прекршувања на работничките права. Ние сме во редовен достав, првен со Државниот инспекторат со труд, како со предходната директорка, така и со сегашната директорка. Одлична соработка имаме со Организацијата на работодавачи и соработка, исто така, која е на едно високо ниво, е со владата како трет социјален партнер. Но тоа не е доволно, бидејќи главните виновници за све што ќе се случи во државата, зборам во делот за работничките права или од работен однос, се баш овие 4 чинители и они се секогаш криви. А не го неа ноѓаме кривицата, прво не ќе зборам само критично код нас работниците, не тераат нешто да правиме што не е согласно закон и ние го прекјутуваме и чекаме да прелие лончето, па потоа да се обратиме до Државниот трудов инспекторат или ако е членка или не е членка до организацијата до работодавачи, па да го решаваме проблемот. Зошто да се молчи, господине Димовски? Па очигледно нас работниците не треба поголема храброст. Постојат ли притисоци? Дали се жалат анонимно, може би, од работодавачи? Ние заедно со Државниот трудов инспекторат и со меѓународната организација на трудов, више имаме една е-апликација, која што вели пријави за себе, пријави за друг, пријави анонимно. Исто имаме и дежурен телефон во Сојузот на синдикати на Македонија,
на кои можат нашите работници да пријават анонимно, тој број не се гледа, бидејќи таков е софтверот, ниту ние може да го видиме, нити телефонот го препознава како број. Затоа ги охрабрувам сите работници, сега до намо каде што има кршење од делот за работничките права и во законот за работни односи, да пријават, да не ја трпат таа тортура што не треба, а ние како социјални партнери, како Државен инспекторат за труд, верувајте, тоа ќе го решиме на обострано задоволство. Првен ќе го дицираме тој работодаваш дека тоа не е согласно законот, а работникот ќе си добие она што му следува согласно законот, зборам за прекувремената работа, ноќниот труд, работа на празник и така натаму. Зборувавте за казни, зборувавте за опомени, односно за затворање на објекти кои што не почитувале, но колка ви се паричните казни? Паричните казни во зависност од тоа како се извршена градацијата на правните субјекти, во согласност со големината на правниот субјект и бројот на вработените, се движат во распон од 200 евра за микро и мали до 1000 евра за големи работодавачи. Меѓутоа, сакам да нагласам дека прекршочните платни налози кои што сега ги издаваме со вакви дефинирани казни, не се тие кои што доведуваат работодавачите да ја почитуваат оваа мерка. Најголема репресија за работодавачите во овој случај е изрекувањето на мерката решение за забрана за вршење на дејност во трајање од 15 дена. И мислам дека оваа мерка, без разлика колку е репресивна, доведува до тоа законот да се спроведува и да се почитува од страна на работодавачите, а сакам да напоменам дека многу е краток временскиот период за да можеме да дадеме мислење како Државен инспекторат за труд, а се надевам и останатите, какви ќе бидат ефектите од ова законско решение. Дали тие ќе бидат позитивни или негативни. Практичната примена на една правна норма е најголемиот судија за тоа како ќе се одвива и какви ќе бидат ефектите од ова законско решение. Односно, дали ќе се постигне целта што законодавецот ја замислил. Меѓутоа, вака како што е поставено сега, можам да кажам дека за работниците е добра опција, затоа што, како што сите знаеме, одморен работник е продуктивен работник, што е многу позитивно и за работниците, и за самите работодавачи. И сега, како се воспоставува таа хармонија помеѓу одморен работник и задоволен работодавач? Како тие да не бидат вечни ривали и како законите да им помогнат да бидат сите задоволни? Како се задоволуваат интересите? Знаете како ние многу често велиме, законот за работни односи е работнички устав. Што значи дека законот за работни односи е направен така да ги почитува и да го почитува работникот. А од друга страна, договорот за работа е договор помеѓу две страни и во меѓу работниците и работодавачите. Кога еден работник пристапува на работно место, тој го чита договорот и знае кои права и кои обврски ги има во работниот процес. Со неделата неработен ден ќе видиме како истата ќе им помогне на сите овие луѓе да напреднат во нивните во нивната емоционален развиток. Од друга страна, па сметаме дека на компаниите како економски ќе им биде терет, бидејќи дел од компаниите кои нели постојано зборуваме не може да го прекинат работниот процес, ќе имаат потешкоти во своето функционирање. Има компании кои не можат да ги исклучат печките во работењето, меѓутоа не се дефинирани во овој закон. И затоа сметаме дека и континуирано зборуваме дека треба да и претрпи некакви измени во правилниците за нели за дејности и да се надеваме дека на крајот од денот нели како што кажа и директорката ќе имаме после извесен период статистика и податоци колку овој закон довел до позитивен напредок на работничките права, истовремено и со какви
негативни или може би економски импликации, сето тоа ќе се одрази врз работодавачите. Благодарам што бевте гости во овој подкаст. Само преку усогласување на правата и обврските на сите чинители во обштеството може да се изгради подобар животен стандард, што секако сите го заслужуваме. Ви благодарам и вам што бевте заедно со подкастот на Република.